Горгаз рајон или Тивериово, па и Уструмџа. Чекај, што е ова? Дали ова град или сон? Маскирани лица влегуваат и излегуваат од куќите. Луѓе без лице со глас посилен од зборот. Смеа што ја крши тишината и реч што намерно се превртува. А, сега разбрав. Ова не е хаос, ова е обичај. Тоа се тримери, од куќа до куќа одат, кај армасаните влегуваат, со шега честитаат и берекет оставаат. Под маска Струмица зборува без страв. И го запишав тоа за да не се заборави. Вековите поминаа, но јас пак ги гледам. Вечерот, секаде, овде. Пред зборот да стане збор, пред маската да стане украс. Човекот во Струмица ја облекол маската за да го истера злото и да ја повика среќата. Со векови, под овие маски се смееле, се плашеле и се надевале, затоа што карневалот бил гласот на народот. Тука маската не криела, туку укажувала вистина што без маска не се осмелувале да изговора. Од малска шега до голема поговорка, струмичкиот карневал прераснал во празник што го собира светот. Денес, под исто небо, чекорат традицијата и иднината, рамо до рамо, со насмевка и аплауз. А вечерва? Вечерва не сме публика, вечерва сите сме карневал. Дами и господа, драги маскирани пријатели, она што туку го слушнахме не е приказна за минатото, туку е духот што вечерва не собира тука. Струмичкиот карневал не се гледа, тој се живее. Вечерва нема публика и нема улоги. Вечерва сме сите маскирани и секој може да биде што сака, но и да прави што сака. Дозволете карневалот да почне онака како што само Струмица знае. И запомнете, зад секоја маска се крие приказна, а зад вашата маска е вашата магија. Е, сега дозволете да повикам двајца, па гости или домаќини, да дојдат тука да кажат збор-два, затоа што во изминатите неколку месеци, заедно како тим, целиот организационен одбор вложија огромен труд, посветеност, а верувам и лична енергија за овој карневал да изгледа токму како што го гледаме денес. Јас мислам дека, уствари сигурна сум дека беше исполнет со предизвици, многу работа и моменти што бараат истрајност, трпение, сила, верба и секако креативност. Ова е тимот што покажа дека кога нешто се работи со срце, одговорност и заедна визија, резултира со она што ќе го видиме наредните денови. Дали може еден аплауз за целиот организационен одбор на Струмичкиот карневал? И со огромна чест да ја повикам претседателката на организационниот одбор на Струмичкиот карневал, господица Танкица Стојанова. Повели. Почитувани гости, драги карневалисти, нема да ја должам, бидејќи немам зборови со кои што можам да ја опишам таа среќа, како се чувствувам сега. Од името на целиот организационен одбор, сакам да ви кажам едно големо фала. Фала што сте тука, фала што сме вечерва овде да ја направиме таа карневалска вечер посебна, да уживате максимално, сите да сте насмеани и среќни и ајде сите на нога! Ви благодарам. Значи, имаме уште еден гостин, да го поканам господинот Ларс Алгел, претседател на Федерацијата на европските карневалски градови. Тука, President of Federation of European Carnival Cities. The microphone is yours. Dear Carnival friends, it's very nice to be here again. I think, I don't know how many years, but I have very good memories from this carnival in Strumica. So it will be also a pleasure to be here tonight and also for the coming carnival tomorrow. It's really a pleasure. And I also see a lot of new faces here, and I see the new committee and the old committee, and it's nice to see everyone have fun here. FECC have also the delegation here, also from Rijeka and from other parts of former Yugoslavia. And I come from Sweden, far away. Not so many carnivals, but it's a pleasure. So thank you for inviting me, and I wish all of us together a very nice carnival. And when we are happy in FCC, we say three times, "Yasu, Yasu, Yasu." Thank you. Е, тоа беше официјалниот, а шо мислеа? Чекајте, се маскирам. Верифицирана сум сега. По-друго, нели, маска. Ама ако не си платиш никој, ништо не си. Така да сега сум верифицирана. Вие верифицирани ли сте? Знаете ли кои сте? Панда Ред, мои пријатели, и биле маскирани од Струмичани. Чекај малку, така ли сте од Струмица, мислите? И дадех им една задача да научат една струмичка песна, без која што ниеден карнавал не почнува. Ако ја поминете таа песна, ма частите една моја песна по избор и ве прогласувам за Струмичани. Ќе добиеме струмички пасош. Кажи нешто струмички. Са, това. Ва. Сакам, да сакам. Може. Да сакум на гевгелиски, да сакам на струмички. Иде кој? Полека, бабе, полека, оти влијае на сите. Може еден аплауз за Панта Рей и мислам дека официјално овој маската може да го прогласиме за отворен. За отворен, ајде, ајде. Раце горе сите, да видам, ајде, раце, раце! Браво, браво! Ај на нога, Струмичане, гости ми се соберале, еј ги бре мале, мале, идат ново карневале. Ехе! Отвори порти, Струмицо мила, празнувај нова со сета сила. Тримери наши, нека се стават, маски на лица, нека се стават. Удрете тапани и свете зурли, за да ве чујат зелени кули. Нека се крева голема врева, време е сега злото да бега. Одиме сите! Струмички карневал, струмичко чудо, до рани зори, нека е лудо. Така е пишано, ништо да не бидеме, ти без мене, јас без тебе. Векови, векови, заедно ќе бидеме, една земјо македонска. Така е пишано, сестро, ништо да не бидеме, ти без мене, јас без тебе. Ти без мене, јас без тебе. Браво, Македонци, браво, Струмица, браво, карневали! Не затварајте врата, промеа сабра. Од промеата многу тука млади момичи, голи половини, треба да раѓат. И нем да ве видам да пиете ладно со лед. Одма на бубрасто ударатва. Значи, одма. И не и гатејте жваките, ќе ви залепа од коремо. Затварајте врата. Знаете ли која сум јас? Сега да се јавам на инспекција, има всичко да затвора тука. Моля ви се. Моля ви се, без мабеца. Еден аплауз за баба Ружа. Добро, јас немам толку моќ, ама има некои што може, ама не верувам да го направат това. Меѓутоа, следно, оште не затворили вратите. Не, таа младината ништо не разбира ви. Ништо, ја, ја. На кој говорам? На кој говорам? Облечувајте половинките лед, знаеш колку ми топле твачка. Е, сега јас сакам като втора точка да повикам член на Организационниот одбор. Изволте, госпоѓа. Не е за мене, нели? И дали ќе може да дојде градоначалникот? Ве молам, лек тука, да. Господинот Петар Јанков. И предавам микрофонот. Добро вечер на сите. Ви благодарим ви за прекрасното расположение, за поддршката. Еве ние, Организационниот одбор, од сѐ срце му заблагодаруваме на градоначалникот за поддршката што ни ја даде во овие изминати месеци и еден мал скромен поклон во стилот на нашата маска. Ова е за госпоѓа Јанкова. Благодарам на Организационниот одбор за пријатното изненадување. Се надевам дека сите прекрасно се слободате со оваа прекрасна музика, прекрасна група. Ви посакувам останатиот вечер да пријатна забавата и, како што знаете, на Маскембалот традиционално се избира принц и принцеза, која ќе ги предводи на утрешниот главен настап. Сакам гордо да напастуваат и да се доследни на функцијата што ќе добијат. Благодарам. И еден мал поклон за господинот претседател на ФЕК, for Mr. Lars Angel, the president of FECC, but I will bring the present to him. Thank you. Уз сите работи сте, веќе, бра. Уз сите салтанати. Thank you very much. I'm honored to tears. Will be a good memory for this evening and for the stay here in Strumica. And also good luck to the new committee and all the people around. And of course, all of us also must thank the old committee. Let's say for them three times all together with the new committee. Three times, Yasu, Yasu, Yasu. Thank you very much. And of course, thanks to the mayor making the support from the city. We met some weeks ago. Thank you very much for that also. Еден, два, три, четири, пет. Ти зашо многу тука поклони, сега да видам. Аха, да, добро, добро. Значи, секоја година традиционално се избира принц и принцеза, што ја предводат интернационалната поворка на Струмичкиот карневал. Вонка нешто многу се расправаа. Детај, детај, гласа, лево, десно, кој ги бружи, ој ти кажи, нели се, ај јас де. Еми, не знам, викам, така, стварно многу убави маски има. Кај народче има. Вик, што ќе викат по нас, нека викат по тебе, викам, арно, кера, не се секира. Полека само. Вика, има едни, вика, като от твоето време, вика, така, от 70-та, от 80-та нещо, вика, много лъскат, вика, кад влеземе, така влеваме, вика. Има гитари у рацете, вика. Препознава ли се некој? Групна маска, многу светка, диско. Диско маска. Тука ли се сега, дали знаете дека сега да ми помогнете? Значи, гледам, научат ми за блиско, нема за фркавајте, дека се надалеко, нека се мрднат малку, нека светнат. Дека се Таму ли се, таму? Епа, елајте, шо? Ајде, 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 аплауз. Е, бидејќи, бидејќи, добро, добро. Тие ли се? Цела група, цела група, тука сме, диско, диско. А, имат си микрофон од дома. Да не беете спремни, тука сите, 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 сите. Да, бе, да, чекај, видам как беше с пуцето на младоста. Ајде, опа! Диско! Е, дел ти го имам запознаено таа песна. Така ми направи, слушай, слушай, така ми направи. Е, ма, јаго, јаго. Е, са, нема игри. Сакам да питам, кој ќе биде принц и принцеза? Ај, договарајте, договарајте. Значи, вашата маска е изберена за најинтересна. Имаше многу, да не се разбере погрешка, интересна, блискава и сакаме некој од вас да биде принц и принцеза, односно да ја предводи интернационалната карнавалска поворка. Веќе имате фанови. Дали си имате договорени? Вие ќе бидете? Може да ни се представите? Даница Тимова. Душко Тимов. Еден аплауз, може ли? Слушај, Керен, нема ви има бројки многу. Од која година сте вие? Е, одамна сме. 80-та. Е, не сме екран, јас сум по...